Од синоќа во Штип, ВМРО-ДПМНЕ го започна проектот Предложи. Дестинската идеја за вашата општина која е во контекст на претстојните локални избори. Од партијата велат дека овој проект е почеток на соработка со граѓаните. Со каков тип на проекти може да одговори општината на граѓаните? Па сведоци сме на урбанистичко-инфраструктурна трансформација на нашиот град во последните 4 години и затоа ние ќе се обидеме сите комунални, инфраструктурни, други проекти од областа на образованието, сите проекти кои што ги засегаат најголем дел од нашите сограѓани. Јас сум уверена дека овие 4 години само беа почеток на раст на нашиот град, со оглед на тоа што нашиот буџет е поголем за следната година, така да ќе се обидеме и верувам силно дека општината ќе обезбеди доволно пари за проектите кои што ќе бидат во програмата за следната година. Би упатил еден мал апел до младите да дојдат заедно, да продискутираме, да дадат идеи, да дадат сугестии во која насока треба да се развива нашиот град Штип и да продолжиме со разубавувањето и градењето на општина Штип во најдобар правец. За граѓаните кои пројавија интерес, ова е добра можност нивните идеи да бидат реализирани. Мојата идеја у нашата населба да има зеленило и паркинг плацови. Да има зеленило повеќе, да има паркинг плацови повеќе, имат гаража, колите надвор стојат. Во кој дел на градот? Кај Идере. Да има и повеќе клупи за седење. Мојата идеја е за водоводо и канализација на улица Перинска, приватни куќи, онака у зградите направија, кај нас не се направило. Сметате ли дека вашата идеја ќе биде реализирана? Па мислам дека ќе биде. Мислам дека ќе биде. Сметам и тоа сум оптимист дека сигурно 100% ќе се реализира. Па треба да биде. Треба да биде. Освен во Штип, проектот се реализира и во останатите општини во државата. Со него, од партијата очекуваат дека ќе им донесе нова доверба на локалните избори на 19 октомври.